much to go with these. Штипјани велат дека не се сеќаваат кога последен пат имало толку луѓе на градскиот стадион за некој од фудбалските надпревари, но денеска редовните полициски единици и тие за брза интервенција на насобраната публика им прередија спектакл за денот на полицијата. Главна атракција беше специјалната единица Тигли. Токму за оваа единица министерот Спасовски обезбеди нови униформи, но униформата за сега нема облечен ниту еден припадник на друга етничка заедница, освен македонската. Дека предходно имало дискриминација, едно на потврди заменикот министер во МВР Агин Нухил, а тоа не го негираше ниту Спасовски. Министерот вели дека во мјатото имало дискриминација во сите сфери, бидејќи системот бил нефункционален, но дека во иднина единицата Тигри ќе биде отворена за сите заинтересирани. Внатрешни работи се отворени за сите добронамерни, сите оние кои што сакат да бидат дел од македонскиот безбедностен систем. Министерот Спасовски вети и покачување на платите на полицијата, но и предупредување до оние што ја искористиле полицијата за свои лични интереси против народот. Пред само една година Македонија се соочи со сериозно нарушена безбедност и загрозен уставен поредок. Бевме на работна граѓанска војна и нови жртви за нечии себични интереси. Мотивите и причините се добро познати, но креаторите и извршителите не смеат да останат наказнети. Особено не оние кои ја злоупотребија полицијата и се обидоа да ја свртат против својот народ. Штипјани главно имаат доверба во полициските сили, но помалку во правниот систем на државата, како што вели еден од анкетираните, полицијата ги апси виновниците, но судството ги ослободува. Јас сам бивши милиционер, а би требало да биде најголемо поверение полицијата. Мора и сега да се реагува. Ја и верувам на вие на полицијата, ма. Не верувам од позади да ги пуштат. Они убаво си вршат работата. Ама од другата страна ги пуштат, джаба ги затварат. Прославите на денот на полицијата 7 мај не се завршени, утре ќе биде положено цвеќе на споменикот на загинатите полициски офицери.